Локалната самоуправа во текот на 2014 година успеа да реализира многу повеќе од предвидените активности содржани во програмите за работа. Ова е ставот на градоначалникот Славчо Чадиев, кој денеска го презентираше отчетот за сработеното во текот на годината која изминува. Надлежните еднакво се вложија за подобрување на условите на граѓаните во сите области на обштественото живење, вели Чадиев. Најголемата мотивација сте токму вие, почитувани сограѓани, особено младите велешани кои заслужуваат да живеат во средина, што ги задоволува сите стандарди на квалитетен и модерен урбан простор. Вашата безбедност, здравје и образование, свесни сме за одговорноста што ја носиме пред граѓаните. Во ниту еден момент не се поколебавме и не почувствувавме недостиг на енергија. Во тоа насока е и неуморната борба за отварање на што поголеми можности за представување на општината како во регионот, како во републиката, така и пред меѓународната заедница. 2014-та може да се оцени како мощна успешна година, вели градоначалникот. Во годината која изминува, според него, се реализираа неколку значајни планови, меѓу кои влезот на странски инвеститор после речиси една деценија. Според плановите на локалната самоуправа и во 2015-та ќе се работи на подобрување на условите во Велес во секој поглед, но акцентот и понатаму ќе биде ставен на економијата. Првото и основното е токму она за кое што секогаш говоревме, тоа е стварање услови за отварање на нови работни места. Токму затоа во оваа измината година видовте дека со непосредни договори успеавме благодарение на владата која што донесе инвеститор во Кавадарци да вработиме околу 1000 луѓе, која бројка континуирано расте. Истовремено почна регрутирањето на кадарот за велешката фабрика, популарно наречена Маркат, индустријската зона Каласлари. Гледате дека интензивно се гради, тоа значи дека веќе ги гледаме контурите на идната фабрика, во меѓувреме се пристигнати барања за давање дозвола и на следната фабрика што ќе се гради непосредно до таа фабрика. Пуштањето во употреба на новата театарска зграда, реконструкцијата на градскиот стадион, изградбата на кружен тек, водоводни и канализациони мрежи, реконструкција на голем број улици во Велес и околните населени места се само дел од проектите кои според Чадиев даваат за право 2014-та да се смета за една од најуспешните години и надеж за уште подобра 2015-та.